Можам да кажам прво дека овој протест, за жал, гледам дека е силно поддржан од една опозициска политичка партија, која што повеќе од 20 години не успеа да го реши тоа прашање и сега е, би рекол, лицемерно да на овој начин комуницира со јавноста. Второ, кое што исто така е важно, е да кажеме дека студентите своето високо образование го оформиле на својот мајчин јазик, во случајот албанскиот јазик. Трето, претходната влада донесе еден закон, тоа е законот за јазици, кој што знаете дека е предизвикан пред Уставниот суд и токму е предизвикан оној дел кој што се однесува во правосудството. Четврто, знаете дека за тој закон имаме мислење негативно од страна на Венецијанската комисија, која што вели дека треба да се напушти билингвализмот, односно двојазичноста во рамките на правосудството, бидејќи има предизвици. Тие предизвици се најчесто поврзани со владеењето на правото. И пето, ние како влада, имајќи го сето ова во предвид, формиравме група на уставни експерти кои што работат на решение кое што ќе биде и уставно, но и во согласност со меѓународните стандарди, така што јас ги уверувам студентите дека како што се изнајдоа многу решенија за многу предизвици и многу пропусти од минатото, така и за ова ќе се изнајде соодветно решение.